Во втората половина на 70-тите, кампинговот градиште во Охрид беше институција. Имаше уште два кампензи таму во Охрид, кои мислам еден таму во Струшко, ама тие беа по селјачки. Овде беше елита у градиште. Ја имав среќа, татко ме да има Fiat 125, италијански, 90 конја, две брегасти у глава, 1600 кубика, 90 конја. И го имав тој приоритет да со ауто одам и така на тоа, бидеќи Охрид беше далеку, немаше превоз автобус, имаше аутостоп, никој не те качуе, пешки се одеше со километри и така на тоа, јас имав ауто. Еден и неколку мои пријатели вака има, меѓутоа не поголемиот дел нема, но ете така се одеше. Многу се играше брич, овој со 14 карти. На масите во тоа кафанче, сега не сум бил повеќе години, не знам сега како е решено градиште. Тогаш беше само кој ќе влезеш одгоре од патот на десната страна. После лево ставија кам приколки, не знам што е така. Тоа десната само тоа. И имаше еден интересен феномен кој до ден денеска така ми прави да ми прави да се смеја. Имено имавме од генерацијата и од сличните генерации предоле некоја. Луѓе, видите, секој од нас е обседнат од својот родител, татко, мајка, татко и мајка. И така, цел живот ќе има многу кои тргнаа по татковците, доктори, по татковците, правници, по татковците, професори на разни факултети, има многу. И во ред. Така. Има стартна позиција добра. Но и тоа многу мина има имаше една смешна ситуација, а тоа е да имаше женски и машки кои глумеа, тоа се вика старо мало. Мало, ама старо, старо мало. Старо мало е тоа. И во градиште се оди бекер, ерген, дечко, слободен. И женските исто. Па има на вечер забави, па има дискотека, па има играње, па има шмекање, па има ова, па има заљубување, одлюбување, трагедија. Дел од детството. Не, дел од младоста. Дел од тинејџерството. Дел од младешките денови. Оти она што си на 18 години, не можеш да бидеш на 28, уште помалку на 38. Тогаш, ако не ти се случи на 18, никош не ти се случи. Или работа која треба ти се случи на 21 година, никош после нема ти се случи. Не можеш да си веќе 20. Времето оди, никој нема ручна кочница. Е, имаше такви кои дали така ги воспитува дома, дали така виделе дека тоа треба да е рол модел, тоа треба да е пример. Не можам се да знам толку. Меѓутоа глумеа старо мало. Како да кажам? По правило сите тие беа од по-добростоечките, по-богатите семејства. Тогаш богати не се сме, како што е сега, не знам, овој богат, тој богат има фабрика. Тогаш по-богати, по-добростоечки беа политичките функционери. Живеа на водно, вамте там, такви, тие беа по-богатите. Се сметаа за по-одмели. Ти дали ва дома така ги воспитува? Татко ми да кажеме, живе го животот. Што вика ќерка ми YOLO, you only live once, YOLO. So, дугачко. Но имаше и другачки воспита. Па така, родителите ќе им закупат простор за шатор,
kontra ovija bagabonti uličari, ova kako mene spijefno u vreći, bez krov na glava, bez ništa, tu ga spisku, smotajem vreći te poslije. Snaođaj se, svejedno, svejedan ranec, svejedno. U bagažniku tu Fiat od moje stavljene stvari. Fiat od na tatko mi da ne kreš. A ovija šatori, i to ne ovakvi, da kažem, ferijalni pionerski šatori, ne, šatori, palatki, sobe, jedna soba, so pred sobje, so ova, plinsko, stolče, masiće, te rekao mi reče, sve. I parovi, znači, od ist maštab familija i devojkata, od ist maštab familije i maškoto, ta gi glumi svojte roditelji, to gi glumi svojte roditelji i glumat u 20 dana ili 25 dana letan odmor, glumat brak, glumat semejstvo. Celo vreme bea seriozni, celo vreme se imaše dogovaranje što da se gotvi, što da se prži, koga da se odi do prodavniče, što nedostasuva, što ova, so krpa, so čador, plaža, so mačkanje, grp, ova, ona, vizavi, ona što mene mi se sviđaše, ili brič celo vreme, džitke se ova, večer ta u diskoteki, ženski ova, ta, ti, po pravilo ti ta šta gledaš, ta gleda neko drug, tebe ta šta gleda, ti ne gledaš, ide ovaka, mlade, mlade. Ovija ostarja na 17 godina. Na 16. Ostareja. Od 16. stana 46. 56. Po terti pot na nimite roditelj. Neka mora sporo da se stane sa bajlički. Neka mora, ne znam, kafe, ne znam, da se otje do prodavnica, da se... Ova nije stanati razgušavati. Od vrećata i skriven si spijel na kamen. Katastrofa živa, razbiješ ti. Mene koja će mi zoveći, se kad će vukolati, se spušta, moj od Fiat se spušta na sedištata. Što biše mnogo dobro i za spijenje i za ponaduvanje. Sada da ne se falam ja kao lata sreća. I ovo je sosema sprotivno. Luge to ne je iživea svoja ta mladost. Lugeto u svojata mladost, takvi te, ima poviše i po ime i prezime, se ih znam. Druga minice, prijatelji, ki se sretne me, kaj si, šo si, vek je normalno si te, otidani so godini, ti tako na to, umegito, Lugeto ne je iživeja svojata mladost. Lugeto u svojata mladost je iživeja starosta na svojite roditelji. I to je sve koga što mi ostana, smetam da ti je Luge ostana bez del od detstvota. Del od mladosti. Del od istraživanja. Istraživanje na odnosi, na tuđo telo, u slučaju od, ja se istraživam žensko, u slučaju od na ženski ti istraživati maško i tako. Znači, emociji, pipnuvanje na koža, na osobac protivem pol, kosa, ili vo zajedničko banjanje će pipneš nešto. Pa ne znaš da li ona namerno te pipnala ili ne. Da li uplivanje to. I imaš luge koji nego ne je iživeja mladost. Je iživeja vo gradište starost. Vo svojata mladost je iživeja starosta na svojite roditelje. Kako fenomen. Iako gi posmatraš ako ga analiziraš, ako imaš 15 minuti samo se skoncentriraš, 20 minuti, ke vidiš da je apsolutna kopija. Da, ja sam sakal da go iskopiram tatko mi i da bidam futbolski sudija. Tatko mi biše mnogo realan čovjek. Mnogo, mnogo prizena, mnogo realan, mnogo. Besa. I vi kad ne ti prećamo, odi slobodno, pravi što sakaš, međutom večno će si ќе пречи тоа што вечно ќе те гледат под мојата сенка. Така и се случи. Вечно ќе те на борче си. И така и се случи. Има кај некој, па тоа помага. Не викам, ева кај мене. Јас си фатив свој правец.
Меѓутоа, во ред е тоа во професија, еве да кажеме, таткото е автомеханичар и овој касап, касап, во ред. Ама да глумиш старо мало, да глумиш фамилија, а не ти ни почнал животот. Има многу од нив што веднаш по завршувањето на гимназијата се зема и го испуштија и вториот дел од младоста, а тоа е студентските денови. Преобавите. Ја бе втораш во хор Мирчаци. Академски хор на културно-метричко друштво при Универзитет Кирил и Методи Мирчаци. Хор. 40 машки, 40 женски. 20 алти, 20 сопрани, 20 бас-баритони, 20 тенори. Турнеј. Канарски остров. Бриони. Парис. Кај бевме таму во Крајова, Романија. Неапол. Мидлсбро во Англија. Линденхолцхаузен во Германија. По 15-20 евото. 40 машки, 40 сар. У бакет. Во еден ист дух. Музика, класична музика, акапела музика, стари италијански мајстори да пееш и така. Има еден добар дух од луѓето што не го живеат. И мене ми е многу жал за нифија ги жалам. Мислам дека го пропуштија делот од живот. Јас сум кажал дека му благодарам на Бога. Само тоа. Главниот другото ова не спите сме. Шикишана. Што ми овозможи да имам доволно слободно време и доволно финансии да моите деца Бона и Борис, Борис и Бона, може да го изживеат сонот детски, а тоа е Дизнеј. Дизнелент и у Калифорнија, Дизнелент и у Флорида. У Калифорнија е кај Лос-Анджелес, у Флорида е кај Орландо. Зошто? Затоа што детето, како расте, у еден момент, оно е преокупирано со, да кажеме, Снежани Селмте Джуджиња, не знам, Пепелашка, нели, тие приказките, бајките, баш бајки за бебенца кон детец. И тоа сака влегува во Дизнеленд и се случува пред него. Лајф. Во моментот кога ќе речеш сега немам пари, не може да дојам, ќе дојаме по две години, детето веќе е две години постаро, тоа не го интересира. Минало времето. Мене ми даде Господ шанса и му благодарам многу. Неизмерно сум благодарен. Што секоја година како растеа децата може да влезат во Дизнеленд, во филмовите во Дизнеленд. Па растеш од Снежани 4 и 7 Джуджиња, па растеш на малку поголемо ниво, Кременко, па растеш на Пиратите од Карибите, значи на приказки, само си расте. И како оди, едно е детето кој ќе влезе со, да кажеме, 7 години, во Дизнеленд, друго е која ќе влезе со 9 години, трето која ќе влезе со 11. Ако го прескокнеш ова, не можеш тоа 11 години му речеш, ај се да идеме гледаме Пепелашка со срами. Децата мои, влагаме во Дизнеленд, има 6-7-8 години, ме влечат на кај Magic Kingdom, се вика тој. Кај што се тие бајките. Имаат 11 години, викам, ај идеме кај Magic Kingdom, се правам, не, срамота им е од другарчињата да не ги видат, не се бебиња више. Ќе идеме кај Пиратите од Карибите. Сега правам како илустрација за ова да се вратам на градиште. Ти ако испуштиш младост у градиште, ако ги испуштиш бесните години, дивите години, апсолутната слобода, никаква одговорност, само уживање, и се претвориш во старо мало, во брачен пар, кој глуми 50 годишњаци, а има 16 години, во тој случај си испуштил дел од животот и после како и да е тој, таа работа ќе ти се одрази низ однесувањето, низ карактерот, низ кариерата, низ
iz kompleksite, so lečenje posle kompleksi na druge načine koje se ne se potrebe. Život od te treba se žive u svoje vreme. Ili, što bi rekla Bona Nedokovska, Simon, YOLO, you only live once. Sve vreme sledne. Prijatno se zdravljam.